Во рамките на програмата на работата на Општинската организација на Црвен крст Кочани, денеска се одржа редовна крводарителска акција во Средното општинско училиште Гошо Викентиев, каде средношколците имаа можност за прв пат да подарат крв и да спасат живот. Денеска, всушност, на акцијата, голем број од самите младинци кои даруваат крв, даруваат крв за прв пат, што е секако, нели, за почит и, нели, всушност, имаат можност во подоцнежните години од својот живот да станат и, нели, повеќекратни дарители. Причините, можеби, за дарување на крв и факторите што ги мотивираат се различни моментално, но секако, нели, во иднина тие стануваат всушност од желбата да се помогне, значи да се спаси човечки живот. Во текот на денешниот ден беа собрани над 20 единици крв, што значи дека крводарителската акција е оценета како успешна. Сакам да искажам голема благодарност до сите оние кои дојдоа денес овде во Средното општинско училиште Ѓошо Викентиев и даруваа дел од својата драгоцена течност. Од нив всушност се повеќе деца кои имаат 18 години или што туку наполниле или допрва ќе наполнат 18 години и за прв пат во својот живот подарија крв. Со тоа сакам да искажам огромна благодарност и да знаат дека со тој чин направија многу и за самите себе и за болните, нормално, кои имаат голема потреба од оваа драгоцена течност. И за наредната календарска година ќе се организира крводарителска акција во средните училишта во општината во рамките на годишната програма на Општинската организација на Црвен крст Кочани.